Претставата „Лекција“ на Штипскиот театар селектирана е за фестивалот во Мароко во рамките на 20-тото издание на фестивалот Performing Tanger во истоимениот град Танжер. Ова е голем успех за целата екипа која работеше на претставата. Вистина ни е многу драго што нашата претстава „Лекција“ од Ежен Ионеско во режија на Ѓорги Ризевски, а во продукција на Народен театар Штип и Motion Network, се избори да учествува на престижниот фестивал во Мароко, каде што ќе има настап на 7 декември во Палатата на уметностите. Ова е голем успех за нашата претстава, голем успех за нашиот театар, па можам да кажам слободно и за македонскиот театар. Кои се уметничките вредности поради кои „Лекција“ заврши на престижниот фестивал? Оваа претстава навистина изобилува со многу уметнички вредности. Претставата наша е кореодрама. Овде учествува Бојан Митов како кореограф во претставата. Има навистина големи уметнички вредности затоа што не е класичен театар, туку таа изобилува со кореодрама и навистина дава големи уметнички резултати на сите фестивали до сега што беше настапила, тоа имаше неколку, на Битев, на Ристо Шишков, на ова доби високи оценки за уметничка вредност. Кое е мотото и пораката од оваа претстава? Мотото е сите оние сили кои не сузбиваат во животот да ги оттргнеме и притисокот кој ни се случува од големите сили некако да го извадиме и како се човекот соочува со нив. Во претставата се зборува за една ученичка која ги трпи тие сили, големи сили, каде што таа се соочува со големите сили на тој, како да се одбраниме од истите. Претставата премиерно е изведена во септември 2023 година под режисерската палка на Ѓорги Ризевски, а по текст на Ежен Јонеску. „Лекцијата“ ја играа Ефтим Трајчов Ѓаурски, Димитрина Мицкоска Трајкоска и Милорад Ангелов. Изведбата пред мароканската театарска публика е закажана на 6 декември оваа година во Палатата на уметностите и културата во градот Танжер, Кралството Мароко.